Ова што го исторувам денеска на денешниот петочен пазар е зачинот чубрик. Денешен наш соговорник е господинот Љупчо Јорданов од Неготино, кој што повеќе од 10 години е токму на оваа тезга тука и продава зачини. Би го запрашал нешто како негов коментар со онаа народна изрека: „Не биди мирудија во секоја манџа.“ Колку држи таа изрека според вас? Абе, што знам колку држи, ама држи. Значи, у секоја манџа не се тура мирудија. Да, ама за сметка на тоа штипјани бараат ли мирудија за секоја манџа? Па, во секоја, ама што знам за што бараат, дали си бараат, кој за гравче, кој за што сака да ја користи, не знам. Секој различни вкусови имат. Ја покажавме чубриката. Чубриката каде би можела да биде како составен дел? Се користи чубрика за кобаси, за чофтиња, за чебапи, се користат за мелено месо, со мелено месо повише. Се тура и у други. Па не знам сега и јас што да ви кажам. Да, не е проблем, него ова сега што ќе го видиме. Што е ова? Тоа е буковец, благ буковец. Буковец ова? Лут буковец. И сега што одбираат повеќе штипјани, луто или благо? Повише луто се користи. Ако зачините се добри за секое јадење, зачинетите цени воопшто не се за џебот на купувачите. За нив денеска пазарните цени изгор. Све е скапо, бе. Сега? Што на пример? Што на пример? Што ли на пример? Да. У кој смисол? Што е скапо, што е скапо? Што е скапо? Све што, прехрана е скапа. Ама сезоната не е ефтино. Не, а? Не, финансите како што е. Нели земавте пензија? Па земам, што 10.000 пензија. И што, за што? И дали за лекови, дали за јадење, дали за... Ама мора јадење да има. Па мора, ама ќе оскатеме. Пазарџиите не се даваат. Велат, не е скапо, само така изгледа на прва прошетка помеѓу пазарните тезги. Па не е скап, тоа е пазар. Тоа, во ова време нормално патлиџанот ќе биде 80, 90 денари. Крставица е 70 и 80 денари. Кои намирници по кои цени се продаваа во 13 часот? Компир 25 денари за килограм, зелка од 15 до 20 денари, моркови од 30 до 40, цвекло 30, спанак 50, јаболка од 30 до 40, лимун 50, мандарина 50 и домати 100 денари за килограм.